А сега на линкот пред владата треба да го имаме Миомир Петровски, кој е еден од 120-те пиар советници вработени во владата на Република Македонија. Миомир, дали се слушаме? Да, бе, да, повели, прашање, ајде. Всушност, имаме едно прашање, кое ја мачи целата јавност. Зошто, Миомир, сѐ уште нема министер за здравство? Зошто е празно ова министерско столче? Види, брату, значи, министер за здравство, ако ставиме во овој момент, е многу лош пиар потег. Како мислите тоа? Е, па, замислете, кога беа протестите, ако ви текнува, кога беше голем морталитетот на новороденчињата, кога беше министер Тодоров, тогаш народот протестираше со парола „Тодоров убиец“. Годинава, имено, имаме 219 нови починати новороденчиња, а годинава уште не е ни завршена. Дали ме разбирате што сакам да кажам? Не сосема. Види, ако ставам сега министер, мислам, ако поставиме министер за здравство, по автоматизам добиваме убиец. Вака нема министер, нема по кого да се плука, нема каде протести, еве, колите убаво ги си прават, нема гужви, дали ме разбирате? Нема, нема, нема убица. Ви благодарам, Миомир, што ни одвоивте време за некои одговори кои јавноста, се надевам, ги дозна вечерва. Абе, значи, нема проблем, кога и да ви треба, ќе одговорам што и да треба. Што и да треба. Така е. Тоа беше Миомир од тимот за комуникации на владата.